Дали, кога и на кој начин пратениците со безбедносен сертификат ќе го видат контроверзниот договор со Бехтел и НК, најверојатно ќе се знае утре. Собраницкиот спикер Талат Џафери ќе се обиде на иста маса да ги седне координаторите на пратеничките групи, па да се договорат на која комисија ќе биде презентацијата на најскапиот капитален проект во државава. Во меѓувреме, и за време на празничниот викенд не запираат превирањата меѓу власта и опозицијата. ВМРО ДПМН е вела дека Артан Груби призналот и недонесените законски измени ке чинат милионски пенали, а тие имаат план како да ги надоместат. Артан Груби признава дека поштетниот договор потпишан од Крими владата на ДУИ и СДС ке се плаќаат пенали во вредност од стотици милиони евра. Потпишаа договор без национален легитимитет и консензус. Сега Груби вели ништо немало да ги спречи, а тоа ќе чини дополнителни стотици милиони евра, затоа што проектот ќе се продолжил за уште две години заради непроменети закони. Првиот вице-премиер пак топката ја фрли кај опозицијата. Блокирањето на законите ќе било причина автопатите да чинат 150 милиони евра и две години повеќе. Во објави на социјалните мрежи Груби и денеска го правда договорот дека ќе се обезбеделе најмалку 51% домашни ресурси. Во Косово над 70% од вработените биле локални, додека во Албанија и Србија околу 50%. Првишните прогнози по анализата на пазарот се дека кај нас ќе биде ангажирана целата расположлива работна сила по можност и над 70%. Строго ќе се почитуваат сите права и обврски предвидени со Законот за работни односи и другите закони. Додека целата јавност бара одговори за тоа што потпишала владата, во одбрана на договорот преку видео обраќање се јави и премиерот. Ковачевски со иста реторика. Договорот ќе донесе огромни економски поволности. Со реализацијата и изградбата на коридорите 8 и 10D, овозможуваме нови 8000 работни места, нови инвестиции од 1,3 милиарди евра и номинален раст на бруто домашниот производ за 2% годишно во наредните 5 години. 10 дена откако официјално требаше да стартува изградбата на коридор 8 на терен не е поместен ни камен, а Македонија веќе го олесна трезорот за 117 милиони евра авансна исплата.